Pa jedan od pogolemite problemi i pričina zašto barame od agencije za katastar da ne ga dade podatocite je to što nema dovoljno podatoci u opštinite koji im od kada se nauja. Znači 2005. koga počne proces od decentralizacija, do toj moment ova rabota je vršeše uprava za javni prihodi. И тие не сака да ни ги дадат податоците. И после долго убедување и молење ни дадоа податоци, меѓутоа тие беа толку оскудни да, не знам, представуваат една стотинка од податоците кои што сега ги имаат обштините. А пак податоците кои што ги имаат сега обштините се сигурно помали од половина од она што е реалност. Затоа што не можете вие секој ден да идете на терен и да проверувате кај што се изградило. А согласно закон, секој имател на приватен имот треба да иде сам да си го пријави во општината. Тоа граѓаните не го прават. И тоа ни е најголемиот проблем поврзан со даноците на имот. Нели? Често ја слушаме градоначалничката на град Скопје, кај што вели дека само 25% собират. Ја не знам колку е точен тој податок, но е страшно толку мал прилив да имаат обштините од даноците на имот, бидејќи се што имаме околу нас, све е обезбедено од обштините. Значи, почнувајќи од градинки, од училишта, од детски игралишта, од улици, од патишта, од водоснабдителни системи, од системи за одвод на отпадни води. Е сега тоа без пари никој не може да ви го даде, значи треба нешто и да се плати.